Барателот може да побара пристап до секоја информација која што ја создал или со која располага имателот на информација, согласно неговите надлежности. Исклучок од слободниот пристап се класифицирани информации, лични податоци, информација што би значало повреда на постапка на даночната постапка, информација стекната или составена за истрага, кривична, прекршична постапка, спроведување на управна или граѓанска постапка, а чие давање би имало штетни последици за текот на постапката и информација која ги загрозува правата од индустријска или интелектуална собственост. Но, овие исклучоци не се апсолутни. Имено, тие исклучоци престануваат да бидат стануваат информации од јавен карактер кога ќе престанат причините за нивната недостапност или ако документот или некој негов дел содржи информации што може да се одвојат од документот без притоа да се загрози неговата безбедност. Во тој случај имателот на информации ги одвојува тие информации од документот и го известува барателот за содржината на останатиот дел од документот. Имателот на информации при одбивањето на пристапот до информации од јавен карактер задолжен е да спроведе тест на штетност. Тестот на штетност треба да утврди дека објавувањето на таквите информации и последиците врз интересот кој се заштитува се поголеми од јавниот интерес утврден со закон, што би се постигнал со објавувањето на таа информација.